Неделата на грижа за старите лица ќе се одбележи од 21 до 27 ноември. Целта на одбележувањето на неделата е да се подигне свеста на населението за правата на старите лица, како и потребната грижа и помош на старите лица. Зад организацијата на оваа хумана акција застанува Црвениот крст на Република Македонија. Помеѓу другото, вредноста на кампањата е дотолку повеќе што по прв пат упатуваме сериозна поддршка, повик за поддршка и упатена кон останатите невладини организации во Република Македонија, пензионерските организации низ Републиката, како и медиумите и останатите нели заинтересирани лица кои би биле спремни да бидат ангажирани да учествуваат во одбележувањето на неделата. Заводот за социјални дејности подготви промотивен материјал со соодветна содржина на македонски, ромски и албански јазик. Министерството за труд и социјална политика е иницијатор за одбележувањето на неделата за стари лица. Секое старо лице има право на достоинствен живот во староста на основните услови за живот кои што нема да го нарушат интегритетот на старото лице, на достапност до сите ресурси необходни за живот. Секое старо лице има право да биде почитувана единка во општеството и да биде вклучено во донесувањето на одлуки за општествениот живот, посебно на прашањата кои се однесуваат директно на старите лица. На одбележувањето на неделата на грижа за старите лица со финансиска помош и поддршка годинава застанува и Евана Македонија. Евана даде поддршка за сите едукативни активности на терен за зголемување на свесноста за грижа и поддршка на старите луѓе. Исто така дониравме опрема за мерење на шекер во крвта на акциите кои ќе се организираат низ цела Македонија. По одбележувањето на неделата ќе биде подготвена информација за реализирани активности и постигнати резултати во сите 34 општински организации на Црвен крст и Црвен крст на град Скопје.